На учениците во средните училишта досега им беше дадена можност до трета година да се определат дали сакаат да изучуваат природни науки и математика или ќе одберат хуманитарно-општествени науки или јазици и уметности. Во програмата Кембридж, која практично се спроведува од прво одделение, ваквата новина претставува континуитет во образовниот процес и нема да предизвика позначајно влијание околу тоа што сакаат учениците да учат во четирите години во средните училишта. Дотолку повеќе што оние ученици кои во прва година ќе се определат за еден смер, доколку се предомислат, подоцна можат да го сменат. На пример, од А програмата, која е со поголем фонд на часови по математика и природните науки, префрлањето во Б програмата, која ги изучува општествените науки, може да се изврши без полагање дополнителни предмети, а ако префрлувањето е во обратен смер, тогаш учениците ќе мора да ги дополагаат предметите од областа кои не ги изучувале во прва година. Во определувањето ќе им влијае и успехот на учениците кои што го постигнале во основното образование, каде што веќе се работи според програмата Кембридж. На пример, ако некој ученик имал помал успех по математика, предност при запишувањето ќе имаат оние што имаат подобар успех. Конкурсот за запишување ученици во јавните средни училишта во Кочани на завршените основци им нуди места во СОУ Љупчо Сантов и СОУ Гошо Викентиев.